Како и што очекувавте, така и се потврди, убедлива разлика, вашите впечатоци. Чи после толку време, чи мора да кажеме дека победата е стварно убедлива, 2150 разлика од прилика, тоа е една од најголемите победи што се душа има случајно во Делчево. Сега правите впечатоци се тие, значи победлива победа, ние ја славиме, ќе ја прославиме длабоко во ноќта. Една порака до граѓаните. Значи благодарно за сите што не поддржа, благодарно за сите тие кои издржаа таа кампања. Траеше напорно еден месец, значи отприлика 35 дена званична кампања. Беше напорно, меѓутоа еве, луѓето ги препознаа делата, ги препознаа проектите кои што треба да бидат реализирани за подобро Делчево и се надеваме дека се тоа што го имаме ветено ќе биде остварено. Благодарам уште еднаш и да доставиме да поставиме.